до 17 години, Камен Иванов против Александър Делчев, а тоа ќе влие врз конечниот редослед во оваа конкуренција во која имаме двајца наши, Бислими и Џафери, затоа што Бислими практично ќе... Бислими заврши голема работа со победата на Џафери, така да тој ми се чини сега доколку само Делчев го победи Иванов и тој ќе биде втор. Значи тука во тоа разигруми. Не ве гледам дека Делчев веќе и атакува, освои два поена. Значи да навиваме за Делчев. Делчев, да. И само евентуално некоја непромислена ситуација каде што би изгубил на туш Делчев, тоа ќе го врати во игра и би се сменило се. Меѓутоа гледаме сега уште два поена. Е, ова што се случува, тоа е јапонска сарма, една многу интересна ситуација, многу силен захват е и ме изненадува затоа што во ова возраст го работат, кај децата го немаше. И сега има, викаме паковка, дали ги забележуваат рацата, ако стопираат судиите, тој успеа да го спои вратот со ногата и тоа е многу ефективна техника и не успеа да ја докрај да ја заврши акцијата. Се работи за квалитетни борачи од Бугарија, идат, имат неверојатно добра школа, работат многу. Имат одлична традиција. Одлична традиција, многу работа. Значи, многу пати прашуваат што значи нали, руските, американските, иранските, не знам, јапонските. Јапонските има ова година невероятно, исклучително добри резултати на Олимпијадата. На што се... врз основа на што се добило тоа? На многу работа. Да не се заложуваме дека имаме таленти. Да, таленти имаме, без работа да, нема. Да, тоа е едно, а работата е сосема друга работа. Да. И натаму ова убедлива предност на Делчев, на Душекот број 2. Тука се гледа, се работи за еден исклучително квалитетен борач, прави техники кои се малку својствени на по-возрастните борачи, по-борачи кои се многу по-подолу во борењето. Тоа, значи, гледате ги користи и носите и рацете во дел. За сега се оди според планот на Делчев, а тоа значи дека оди според нашиот план за да имаме сребро во оваа категорија. Да, мислам дека тоа ни одговара на нас во однос на ова, а она... Меѓу тоа се работи, гледаме дека и Иванов, еве, заврши рундата, и Иванов исто така покажа одреден квалитет. Се работи за квалитетни борачи. Знаете, често пати кога ќе кажеме дали е пионер или каде, мислам, ќе се подсетиме на нашиот шампион Шабан Трстена, па тој со 17-18 години стана олимпијски шампион. Да. Тој беше воен... ние гледаме 17 годишници овде, да, и да, малку помлади, меѓутоа, ете која е тежината и на успехот, значи, на Шабан. Значи, ако ова дете кој е сега 15 години, за 3 години може се случи да отиде и на Олимпијада и да направи исклучителен резултат. Така да не изненади овие деца млади, изборуваме дали е квалитетно или не. Исклучително квалитетно првенство. Се работи за собир на најквалитетите од Балканот, меѓу тоа и од Македонија, да речеме. Затоа што, еве го, пак Делчев си има свој момент. Квалитети. Да, блегува за нози. Тоа е основата, може би, 90% во однос на техниките се за нози. И често пати тука борбата на раци за врат. Тука мислам дека се тие многу важни техники. Тука еден вид мелница проба да направи, го држи за раката и за ногата и се врти како едно тркало. Значи викаме кога би било идеално направено. Меѓутоа и од другата страна имаме отпор, што е секако нормално. Да, да, да. Борбата трае. Камен Иванов се обидува да го поправи резултатот. Меѓутоа, делува некако стабилно Делчев во ова. Делчев е тој што се очекува да победи. И во една таква ситуација Иванов е малку пасивно поставен, стои, го чека, меѓутоа тој мора да направи акција. Тоа е тој што мора да бара. Тој мора да го повлече по тебе. Инако рековме, тој ќе остане сега и без второто место. Така да мора да го да проба да направи нешто. Сега веќе се... За сега не му успева. Еве, гледате дека идентична ситуација како со Мишев. Тука некаде се држат. И знаеш, тука некој им е многу лесно, тој го контролира и двајцата си имат некоја своја
пат ситуација. Секако се познаваат и од... Па се познаваат, сигурно. Овие се селектирани деца, значи по 2 до 3 во категорија се дава простор и тоа беше дилемата зошто толку деца. Сега е шансата и мора системот на надпревари во борењето да се промени за што повеќе да има надпревари кај децата, за да може да се надпреваруваат, за да може да стекнуваат искуство. За да можеме да анимираме и публиката. Најголемиот проблем е огромниот број на промени на правила во Светската боречка федерација. И системот на направи мора нешто да се смени. Мора нешто да се направи. Имаш обид тука, тоа го викаме чипе, значи за рака и за врат, не успеа да направи, еве уште 23 секунди, тоа му е една... Оу, се извинувам. Нешто има промена со... Нешто грешки има во... Ми се чини. Да, Делчев добива нови поени, вкупно 10 и дали да видиме. Не, мислам дека не, грешка се надпишани. Да, еве. 8. 8-0, но ќе биде тоа убедлива победа. Покажа Делчев дека е фаворит и дека е по-квалитетен. Еве, кога се отпушти малку Иванов и почна веќе да паѓа во однос со тоа. Тоа е. Може би ќе, еве, да го запамтиме Делчев дека некогаш на некое друго поголема надпреварување ќе го гледаме како голема звезда. Уште прогласувањето така и победата на Делчев значи сребро за нашиот Мусај Бислими во категоријата 48 килограми. Одиме на борилиште